Добро вечер во последното издание на емисијата За или против за ова недела. Американската амбасада во Македонија се огради од договорот на владата со Бехтел и Енка. Дали Македонија потенцијално е сред најголемиот корупцијски скандал во незините 31 година независност. Но и покрај сите контроверзи, владата за утре планира означување на почетокот на работите на коридорите 8 и 10Д. Познат е составот на работната група која ќе работи на текстот на уставните амандмани. Колкава ќе биде тежината на сработеното со оглед на јасниот став на опозицијата која вели не за уставни измени во овој парламентарен состав и под бугарски диктат. Ова се двете теми на кои вечерва ќе разговарам со моите гости Александар Ристевски, колумнист и аналитичар, и политикологот Благој Четанасовски. Добро вечер за двајцата. Добро вечер. Ќе почнам со вас. Ако иземеме предвид неколкуте делови од договорот кои што ги објави опозицијата и дополнително вчерашното оградување на Американската амбасада во Скопје од договорот на македонската влада со Бехтел и Енка, Бехтел е американска компанија, една од страните во договорот, тогаш дали може да зборуваме за сериозен и оправдан сомнеж за можна корупција? За почеток на вечерашно наше гостување би сакал со оглед дека е период на бројни празници, да им го честитам денешниот ден и на христијанските верници за источен петок Балаклија, прв петок, прв празник после великденските празници, а на припадниците на исламската вероисповест големиот празник, државен празник Рамазан Бајрам. Знаете што? Се тоа што се случува, мислам дека непотребно малку општествено се релативизира, во смисла дека ако се работи за американска компанија, дека не е можно да има неправилности. На крајот на краиштата ние не подпишуваме договор со државата Америка, ниту со Стейт Департментот, ниту со амбасадорката на Америка, ниту со американската држава, туку со приватна компанија која ги штити своите лични интереси. На крајот на краиштата секој што знае барем малку што е поинформирано околу тоа како пример изградба на еден пат се прави, ќе ви каже дека се прави основен проект, па главен проект и на крајот изведбен проект. Ние такво нешто, освен траса, не прецизирана, него отприлика определена, ние барем за сега не гледаме, немаме значајни пресметки, иако од тоа што како истечена информација околу договорите, тоа што Николовски од ВМРО го презентираше и некои други, зборува за пренагласени, пренабилдани цени на нешто што пазарно може дупло и тродупло, не знам, набавка дали на бетон, дали на не знам кои други материјали. Работата на државните службеници, тоест во дадената ситуација политичарите кои го избоксувале или стерале овој договор, е да ги брани државните интереси. Апсолутно е државен интерес да се изградат овие автопати. Не само овие, еден куп други делници и железници се апсолутно се сложувам дека тоа е државен интерес. Но не е државен интерес каде што имате еден куп недоследности, каде што во задниве 3-4 години кога веќе се споменуваше дека на овој начин, дека со некаква форма на директна спогодба ќе се прави нешто, почна 500, 800, милиарди и 300, јас ви гарантирам дека ова како што трнело под 2 милиарди нема да чини. Зошто? Милиарди и 300 е начелниот договор. На тие милиарди и 300 се смета дека ќе има уште цирка 30 милиони за надзор. Тоа е милиарда 330. И уште 300 милиони за експроприација на имот, која е, да кажеме, преопшта, и не се кажува дали ќе се експроприира и пазарно ќе се плати имот каде што по таа траса има еден куп дивоградби, дали пазарно ќе се плати објект што де факто е нелегален, на пример. И по која цена ќе се плаќаат тие 300 милиони не е така занемарлива сума. Второ, еден куп аспекти велат дека во тој договор има моменти са казниви клаузули кои државата треба да ги плаќа, веднаш гледаме. Со самото тоа прави дека овој договор е полн со недоследности. Зошто со недоследности? Подпишувате договор, а после се обврзувате дека ќе правите законски измени. Која е основата, која е логиката? Значи, зошто вие воопшто во процедура не сте го истерале тоа низ собранието, да го адаптирате, да го прилагодите, да најдете остапки за подолго работно време, за исклучок во градежништво, за можност за увоз на странски работи. Тоа не е проблем. Значи, не е проблем ако се направи системски организационо. И на крајот на криштата, еве сега вчера слушнав за некоја бројка дека се претпоставува дека над 70% ќе биде од страна
нели Ќе бидат ангажирани странски работници, а 30% наши. А така, а цело време се зборуваше дека 51% ќе биде наше. Значи очигледно и тоа нема да се испочитува. Така да се ова што се случува дава еден превес на недоследност, дава еден превес на едноставно проблем, на еден скандал за кој во сериозни држави за скандал од ваков обем па ја влада. Да, само да ме дополнам. Ние во моментов можеме да оперираме со кои официјални информации од владата? 1.300.000.000 за изведба, 300 милиони евра за експроприација, само ќе ве дополнам дека тука не се вметнати парите за проектирање. И никој не кажа колку ќе чини проектирањето. На страна, тоа се официјалните информации од владата и за возврат. Велат ќе добиете 110 километри автопатишта во рамки на 4 делници. Само уште малку се задржам, извинете. Каде што да не заборавиме дека две да, делници 110 километри автопатишта. Се ме интересира дали овие штури информации може да влијат верба, еве кај обичниот граѓанин, да тргнеме опозицијата на страна кај обичниот граѓанин дека парите со кои што тие го полнат буџетот на крај нема да бидат злоупотребени. Еве прост пример ќе кажам. Овде кон студиото доаѓавме со такси возило. Обичниот таксиста може да ви каже што е неговото лаичко мислење од ова што го слуша. Значи лаичкото мислење на еден обичен таксист, обичен граѓанин кој слуша нели на мобилен или кој слуша вести на радио, на телевизија, на било што, вели прематно е, вика, за да не прават будали. А во дадената ситуација ви имате две траси кои генерално ќе се искористат 100% исти, само нели ќе се прошират и надградат. Тоа е трасата на овој сега условно речено ние веќе 30 години го викаме автопат, со виден експресен пат Тетово-Гостивар, значи ќе се среди да кажеме ќе се направи по лента и пол од двете страни, што и не е така малку, ќе се направи средишен коридор кој сега го нема, само еден бетонска преграда има. Најголем трошок таму, претпоставувам, паремо тоа ја што го знам, ќе биде експроприација на разноразни бизниси од лево и од десно, кои се покрај актуелниот автопат Тетово-Гостивар, и рушењето на 5 или 6 надвозници кои мораат одново да се изградат на трасата Прилеп Битола. Прилично е едноставна ситуацијата. Мислам дека на актуелниот регионален пат, дека само ќе се направи, тој ќе се искористи буквално целиот со некакви измени или до усовршување. Знам, барем јас го имам поминувано стотица пати во животот, барем према Битола одејки. Ќе се направи паралелно уште едни 3 ленти, така да не гледам тука огромни издатоци со оглед колку просечно според овие цени, според овие планирани износи и процедура која се тера, така да очигледно круцијалниот најголем трошок, според оваа логика може 1 милијарда ќе чини, делницата Гостивар-Кичево и кракот кој е од кај аеродромот Охридски према Струга и према граница со Албанија. Сметам дека од моја страна е малку некоректно да зборувам до детал за трошоците, но од она што стручни лица во област на градежништвото ги слушна во изминатите денови, тие велат вака: не може да проектирате пат километар по километар. Тоа така барем не функционира. Значи определувате делница 15, 20, 30, 50, 100 километри, ја проектирате цела, а после ја спојувате на поедноставно место, но километар по километар. Јас барем немам слушнато за таква изведба, се извинувам ако еве грешам. Да, ви благодарам. Атанасовски, оправдувањето на владата е, или до вчера беше, дека договорот е класифициран како државна тајна. Првото го кажа Артан Груби, спомна дека нема да биде презентиран на јавноста. Премиерот Ковачевски после него рече, се извинувам, само Артан Груби додаде дека договорот ќе биде депониран, посочно дека е депониран во обвинителството. Има една голема разлика во изјавите на Груби на Ковачевски. Ковачевски подоцна вели дека договорот, тоа беше пред 2 дена, дека договорот ќе биде доставен до обвинителството. Дека е доставен и ќе биде, не е исто, тоа е едниот момент. Втората работа е што група пратеници од ВМРО ДПМН кои што имаат безбедносен сертификат побара да имаат увид во тој договор. Последната информација од владата вчера беше дека сите оние пратеници, искрено не го знам точно број, знам дека од опозицијата се 8 или 9 мина, ќе имаат шанса да го видат договорот, ќе им биде презентиран во соодветна собраниска процедура. Пак доаѓаме во ситуација дека договорот ќе остане тајна за поголемиот дел од пратениците, за јавноста да не зборувам, затоа што оние пратеници кои што имаат безбедносен сертификат, исто така имаат и, еве да го наречем, завет на молк.
Тоа е трагедијата, бидејќи Македонија како држава, особено овие години, но и во изминатите 30 години на повеќе партиски систем, практично од независноста на сите меѓународни релевантни истражувања, е една од најкорумпираните земји во Европа, да не говорам, но и на Западниот Балкан. Постојано се нотира дека еден од главните проблеми на Македонија со кој не може да напредува кон полноправно членство на Европската Унија е степенот на огромната висока корупција и организираниот криминал. И мислам дека за држава која, како што вели владата, дека треба да ги почне преговорите со завршување на скрининг процесот и покрај тоа што не е известно, бидејќи знаеме услов за почнување на преговорите е вметнување на бугарското малцинство согласно одредбите од францускиот предлог, но како држава која постојано вели дека е подготвена да ги почне преговорите со Европската Унија и да стане полноправен член еден ден во догледна иднина на самата Европска Унија, е многу во најмала рака неетички. Вие најголемиот инфраструктурен проект од независноста на државата, како што се фалат од владата, премиерот и првиот вице-премиер Артан Гуруби, кој де факто го води овој најголем инфраструктурен проект кој чини 1 милиарда и 300 милиони евра, да го завивате во таква тајност. Прво, како што напоменавте, самиот договор со конзорциумот Бехтел и Енка беше потпишан во 4 очи преку искористување на тие законски одредби дека може за склучување на договори од стратешко витално значење за државата да се пренебрегнат законските решенија за отварање на тендерска постапка, јавно наддавање, и поради тоа се случи овој договор на такво склучување во 4 очи, но понатаму во имплементација на фазите од договорот, значи од нивната најава до почетокот на отварање на инфраструктурната реализација на проектот, гледаме ние многу нелогичности, почнувајќи од тоа што веднаш по потпишување на договорот гледаме дека се сакаше да се изгласаат промптно 8 закони со кои ќе се подобри статусот, да речам, на приватниот конзорциум во однос на изведувањето на градежните работи. Дури гледаме дека Сдруженијето на овие што се археолози, културни работници, бурно реагираше, бидејќи се сакаше со тој закон да се назначи надзор од владата, а не стручно лице експерт од археолошкото друштво. Само да го искористам моментот го спомнавте, не само археолозите, цела група на граѓански организации побара запирање на постапката Сојузот на синдикатите за измени на овие закони. Е скандалозно и дека ќе поднесат представка до Уставниот суд доколку се изгласа законот од 60 работни часа. Потоа премиерот се правдаше, министерката за труд и социјала се правдаше дека тоа нема да биде задолжително за работниците, но гледаме еден цел сет на закони со кои прво се кршат работничките права и основните човекови права кои што се во колизија со уставот, и самиот уставен суд веќе најавува дека тој закон нема да помине, односно уставните суди ќе гласаат негативно, значи тој закон не може. Гледаме дека по реакција на археолозите се повлекоа претениците во однос на тој закон, но некои олеснувања во однос на некои даночни да речам работи кои треба ослободување, даночни ослободувања и работи кои треба таа компанија да ги подмири кон македонските институции, веројатно ќе поминат, но се тоа го говорам во насока дека владата едноставно и се брза под превозот на тајната да го даде најголемиот инфраструктурен проект на ова компанија која веќе го потпиша. Одам во насока само да ви одговорам директно на прашањето. Велиме дека како што напоменавте и вие, американската амбасада кај нас кажала дека апсолутно се оградува од приватната компанија Бехтел и Енка, тоа е нели американско-турски конзорциум, но јас искрен да бидам и пред вашите гледачи, мислам дека никој не е наивен дека позади секој ваков капитален инфраструктурен проект стои еден вид на политичка дипломатија или посредување преку дипломатски канали. Јас мислам дека знаеме како функционира меката моќ и на американците низ светот, вклучително кај нас и во поширокиот регион на Западниот Балкан. И мислам дека секое завземање на секоја голема сила на одредено геополитичко подрачје, дали е тоа Западен Балкан, дали е тоа Источна Европа, во позадина се кријат
пред се економските, финансиските и пред се инфраструктурните интереси на големите сили. Така Русија има такви интереси, да речеме, во Украина, во Белорусија, во Молдавија, во земјите од поранешниот Советски Сојуз. Американците со тоа што пенетрираа на Балканот во последните 20 години, гледаме дека таков интерес имаат кај нас со тоа што фаворизираат, да речеме, нивни компании. Нормално дека американската амбасада ќе даде таков одговор, но тоа е во дипломатска обланда завиен тој одговор. Нормално не може да каже официјалната американска амбасада кај нас да каже дека тие посредувале американска компанија и ваков холдинг конзорциум да го земе овој договор. Морам и само да нагласам, имаше кај нас, можеби ќе звучи грубо, имаше кај нас тези од аналитичари, политичари, па и новинари, дека условно кажано владата на поранешниот премиер Никола Груевски падна поради причината тоа што коридорот 8 се даде да го градат кинески инвестициски пари. Значи, ние ако гледаме Македонија како мала држава, кога ќе се судри тоа условно кажано американско со кинеско или американско со руско влијание, гледаме дека во позадината на случувањата се едноставно економските и финансиските интереси на крупните велики сили кои тука си имаат интереси, ги вкрстуваат своите интереси на поширокиот регион на Западниот Балкан, меѓу кои и Македонија. Македонија е членка на НАТО во изминативе 3 години. За мене беше очекувано да се случи американска компанија да го добие овој инфраструктурен проект. Но не на овој начин. Но не значи тоа дека треба да се заобиколат сите законски процедури, да се забошотат сите фази на имплементација, да речеме на мала врата овој проект да се протне и од една страна ние постојано да ни се повторува дека од самата американска администрација, од највисоката Европска унија, дека клучната сфера во која Македонија постојано добива негативни извештаи е високата корупција и немањето на борба против високата корупција и организираниот криминал, а од друга страна ние да гледаме имплицитно, да не бидам експлицитен, да кажам и да не преюдицирам, но да гледаме имплицитно корумпирани дејанија во најголемиот инфраструктурен проект, каде што станува збор за астрономска, колосална сума од 1 милиарда и 300 милиони евра. Ристевски Атанасовски спомна на владата и се брза. Веќе за утре е најавен означувањето на официјалниот почеток на работите на изградбата на гориторите 8 и 10Д. Зошто толкаво форсирање и покрај сите овие дубиози и контроверзи кои што дел од нив ги спомнавме, ние дел представници на политички партии кои што се поврзани со договорот. Например, не се дава шанса на антикорупцијската комисија да каже што мисли за предметот кој што го зема да го работи за случајот со надзорот. Да не зборуваме за обвинителството за кое се уште не знаеме дали го има или го нема договорот. А работите веќе почнуваат. Мене ова малку ме потсеќа на некакво своевидно политичко, да кажеме, дилетантство. Зошто? Затоа што барем да одглумеа нешто. Сите што се малце поискусни во сфера на политика би ви кажале една работа, дека ваков инфраструктурен проект со отпочнување на вакво нешто се темпира и прави точно пред избори. Значи, ако тие има основа, ако има месо, и ако сакаа да поентираат пред народот, и ако целта им беше нели победа на идни било какви избори, во секој случај парламентарни кои би требало да се одржат, вакво нешто се прави во очи изборите. Така да, тука е прашање да видиме дали можеби актуелната власт и се спремала за избори, ако земе во предвид дека токму актуелниот лидер на СДСМ и премиер Ковачевски задниве 2-3 месеца интензивно се обидуваше да оди на терен, па да го анимира своето членство. Ако земеме во предвид дека поделбите внатре во Демократската унија за интеграција помеѓу огнената група и првиот вице-премиер и председателот на партијата, нели, Артан Груби и Али Ахмети заедно со огнената група, превирањата сега доживеа кулминација, ако тие пробаа да го релативизираат со тоа што им дадоа функции внатре во партијата, па кога видоа дека тоа не профункционира, почнаа со разрешување на одредени функционери кои се лојални на ова. Мене ова ми личи како еден нивен обид на некакво предизборно ветување и имам впечаток дека
едноставно работите не им тргнаа така како што очекуваат. Мојот впечаток е дека тие со износите и со платената сума и со се ова што го истера и то на брзина, што е можно побрзо да го склопат, јас дури имам впечаток кога самите почувствуваа дека ставот на опозицијата е кристално чист, дека тие 44 пратеници на ВМРО ДПМН и коалицијата, плюс двајца на Левица, плюс Павле Трајанов и тук таму некои пратеници кои јавно се спротивставуваат дека ќе дадат поддршка за промена на устав, автоматски бројката не само што не им се приближуваше до 80, него им се намалуваше и бегаше наназад. Значи се приближуваше под 70. Така да во една таква ситуација, мојот впечаток е дека ова сакаат да го пласираат, да го истуркаат, да пуштат пари, да почне условно речено да се гради, нешто да на се терен да се создаде види. некаква општествена фама, некои стари проекти дури од претходната власт, кои беа замачкани недосредени задниве 5, 6, 7 години, да почнат да ги отвараат, платите се крена, да не заборавиме, поготово кај одредени сфери. Значи, се навестува, скриено, иако никогаш тоа не дозволија да се каже дека се планира, се навестува на тоа дека они дури беа спремни да одат на брзи избори за да спасат што можат. Затоа што, очигледно, ако се обидат да истераат уште цела една година, тоа ќе биде мачење и за државата, и за нив, а резултатот катастрофално ќе се намали. И сега што се случи? Сега се случи целосен крах, се случи пробивање на сето тоа што на брзина го правеа, затоа што да бидеме вака реални. За да било што правите, санација на објект да правите, зграда на некој школа, на некој министерство, на оно, вие треба минимум една година или 6 месеци или година и половина да ги испочитувате процедурите. Значи процедурите на основен проект, идеен проект, главен обезбедите проект. документација за да може да почнете воопшто. Оваа траса се знае, видете, оваа траса се знае. Трасата се знае. Генерален, може би главен проект некако, но вие да ga направите така на ѓутори да велите дека ќе градите километар по километар, делува дилетантски и несериозно. Второ, непрецизирана сума. Ние токму благојче каде што спомна нели оној моментот за кинезите за кредитирање за сето тоа. Па нели беа 500 и нешто милиона, на крајот стигна до 800. И пазете, тогаш имаше и процедура, имаше и планирање и се. Факт е една работа, дека ние како држава и како власт, која и да е, од 90-та година наваму, се испоставивме дека во многу аспекти, многу често сме некадарни да ги завршуваме работите. Второ, ние имаме една тенденција да при промена на власт некој друг одбива да го заврши тоа што претходникот го започнал. Ние во Скопје, јас имам баш пишувано и на таа тема, дека ние имаме еден куп гробници, еден куп објекти изградени до ниво на карабина и заборавени. Тоа е јас не можам да го сватам, тоа мораме ние системски да го решиме. Значи, доколку нешто е неправилно, доколку е нешто непотребно, доколку нешто не треба да го има, ајде да бараме виновник и тој да одговара материјално, кривично, секако. Но не смеете вие да оставате низ државата еден куп недовршени проекти, недовршени патишта, недовршени мостови, недовршени, не знам, еве го на кажете го телекомуникацијскиот столб горе на Водно, 4-5 години не се гради. Сега почна да го градат. Зошто 4-5 години стоеше? Значи, штом продолжиле, требало се гради. Ајде сега да видиме зошто не се градил 4-5 години. Ајде да видиме. Исто така, објекти, факултети, театри, инфраструктура, еден куп. Знаете ли колку имаме заостанато од тоа што тргна да се прави во оваа држава? Така да ние сега се сведуваме во една ситуација каде што и како што исто така напомнавте, доколку овие луѓе со безбедносен сертификат го погледнат, нели тие баш ради безбедноста, како што и сами посочивте, не би требало тоа јавно да излегуваат. Зошто толку се крие, зошто тоа е превес на тајност? Освен доколку нема нешто при градба на траса, што е од безбедносно прашање. Но тогаш ќе сватиме. Нека се тргне тој дел. Меѓутоа финансиските работи. Да, токму така. Токму така. Да, добре, ви благодарам. Матанасовски, во контекст на целиот разговор, сега треба ли да бидеме изненадени од оценката на евроамбасадорот Дейвид Гир од предвадена, од средата, да, кога вели дека борбата против корупцијата во Македонија не е на добар пат, односно точната формулација дека резултатите се разочарувачки.
Трагедијата е тоа што амбасадорот на Европската унија во Македонија Дейвид Гирго кажа во присуство на Вице-премиерката. така наречената, сакав да кажам, вице-премиерка за борба против корупцијата, која ја поставија, да речеме, на тоа министерско место кое не е ресорно, туку е условно кажано под наводници измислено, и каде што истата таа министерка се согласи со констатацијата на амбасадорот на Европската унија во Македонија. Тогаш вие го поставувате прашањето кој е виновен или како кога министерката се согласува со тие констатации од амбасадорот, а таа е на врвот на пирамидата која треба да ги координира сите институции под нејзе и да направи систем, план и програма како Македонија успешно да се справи во сузбивање на високата корупција, на организираниот криминал и да ги покаже тие резултати со кои треба да биде подготвена кога ќе почне преговорите со Европската унија да го затвори тоа клучно поглавје 23 владење на правото и борба против корупцијата. Јас едноставно не сум изненаден, бидејќи во Македонија дефинитивно гледаме дека функционерите апсолутно не чувствуваат морална одговорност за катастрофалните состојби кои се случуваат во нивниот ресор. Ние знаеме какви случаи сме имале и со палење на Тетовска болница, каде што сме имале и мртви, каде што министер за здравство не понел одговорност, односно не беше разрешен веднаш од премиерот, имаше само, да речеме, од негова страна изнудена морална оставка од јавноста, премиерот не му ја прифати, видовме дека нема одговорности од министерот за транспорт и врски кога автобусот на Беса Транс се запали во Бугарија и кај Ласкарци, каде што исто така имавме жртви и гледаме дека едноставно функционерите во Македонија не чувствуваат никаква морална одговорност, камоли политичка одговорност за состојбите во својот ресор да понесат пред јавноста, доколку резултатите им се катастрофални. Едноставно јас не сум изненаден од тоа што министерката така беневолентно констатирала во присуство на евроамбасадорот. Македонија за жал по сите параметри е високо корумпирана земја, тоа во очи ни го кажуваат и највисоките представници на Европската унија кај нас, па и амбасадорите на останатите национални држави, да речем, кои се предводнички на Европската унија. Германски амбасадор, тој ќе го каже, и француски, и американски, особено новата американска амбасадорка и пред да дојде на функцијата или од првите денови кажа дека една од незините главни заложби ќе биде тоа што постојано ќе иницира борба против корупцијата, директно без дипломатски ракавици кажала дека една од главните причини за катастрофалните состојби во сите општествени сфери во Македонија е тоа што високата корупција навлезена во сите општествени пори на живеењето и гледаме дека тоа едноставно се преповторува од дипломатите, а од година на година извештаите воопшто не се подобруваат од самата Европска унија, односно Македонија на сите релевантни меѓународни истражувања не напредува, стагнира, дури и оди надолу. И морам да напоменам како сакаме ние да имаме борба со корупцијата, кога до сега, како што говоревме за најголемиот инфраструктурен проект од независноста па наваму, како што го именуваат владата, бајракот го носи првиот вице-премиер Артан Груби, кој доаѓа од политичката партија ДУИ, која 20 години е условно кажано постојано владеачка партија и никогаш не сносила одговорност, односно ниеден нејзин висок функционер нема отидено на обвинителна клупа, камоли да има ефективно обвинение за корупција или криминал против него, да кажем не е веќе ни јавна тајна, дури има некои депеши на американската администрација дека најкорумпираната организација во Македонија, они ја велат организација, ама тоа е политичка партија, токму ДУИ. Јас мислам дека второто име синоним за владењето на ДУИ е корупција. Гледаме дека апсолутно тие се заштитени бели мечки, едноставно мислам дека имаат имунитет поголем од папата, ниту еден, па камоли висок функционер од ДУИ, дури од пониските ешалони што ги завземале функционери од Демократската унија на интеграција, немаат понесена одговорност. Јас навистина долго време ја пратам политичката сцена во Македонија, не памтам ефективно да има пресуда
кога беше поранешното специјално јавно обвинителство, За Ѓомити изборни имаше недоследности. за некои изборни Случаи. недоследности за Изет Меджити, ама тоа гледаме дека апсолутно заврши во судските коридори во некој ќорсокак, така што јас мислам дека никој во Македонија не верува дека може да се процесуира вистинско и реално владење на правото, каде што на тапет би били функционерите на ДУИ, така што мислам дека е многу морално ниско, многу нечесно и многу лицемерно ние да збориме за борба против корупцијата, кога се уште ДУИ не само што е владеачка партија, туку гледаме дека е се поглавна владеачка партија и Само ги во води контекст на процесите. што го кажавте, не е предмет вице-премиерката за добро владење Грковска, меѓутоа мислам дека премногу очекуваме или се очекува од незе. Некако- Па, капацитетите- Таа, например, не може да ги убеди министрите од ДУИ дека не треба на партиски настани да додат со службени автомобили. Така е, Сите ние си ги носат очекуваме дома, дека ќе има например. борба против високата корупција. Не, 100%. Него едно ви гарантирам. Има нешто што е многу интересно. Знаете, зборуваме за менталитет. Убаво посочи Благојче за тоа 20 години владење, кога вие имате 20 години помалку или повеќе во континуитет на врв, вие и кога ќе си ја уништите условно речено својата опозиција за да се задржи она непишано правило на победник со победник, кој нели после 2017 и разрешување на тој мартовски договор кој беше 2008 година, веќе е мартов и веќе не важи. Мајски, се извинувам, мартовски е друго, да, мајски. Значи она збориме од сега, како што во една емисија мене ми рече Алберт Муслиу, битно е вика 61. Добро, значи очигледно што ме битно 61, веќе се релативизира и значењето на тоа кој во етничкиот табор е победник или со колку е победник. Ајде сега да една битна поента. СДС како структура, како матрица, како размислување поделена на две нивоа. Едно ниво го имате на она што стана бизнис заедница која идеолошки влечи натаму, но сепак си го гледа животот и е влијателно во општествениот живот и сега веќе не се потресува толку околу тоа што се случува во СДСМ. Од друга страна остана, ајде да не употреба некој навредлив збор, остана оние задоеници на политиката или задоеници на државата кои претходната власт на ВМРО ДПМН ги навикна да бидат во свеста опозиција. И сега што се случува? Они имаат власт, практицираат власт, доскоро практицира власт и на централно и на локално ниво и правеа штрајкови демонстрации. Сега беше интересно за 8 март прават марш. И не знам кој интелектуалец го прочита или негде ви рече, ама што марширате, спроведете, вие владеете. Значи маршира тој што нема други начини, Нема механизам. што нема механизам да се избори. Не можеш ти од позиција на власт да штрајкуваш. Што беше смешно кога првата година кога дојде Шилегов заедно со цела власт штрајкува против загадувањето. Да. Против кого штрајкуваш? Спроведи, реши го. Значи, кога ти ќе бидиш 10-12 години опозиција и кога својата матрица ќе ја изградиш дека си борец или се бунтуваш, после кога ја имаш власта, ти трошиш, а не се справуваш. Кај ДУИ е друго, кај ДУИ имаш едно чувство на моќ, на супериорност и после тоа, јас сум исклучително, морам да ви кажам, разочаран од помалите партии во албанскиот блок, затоа што тие тепајки се меѓу себе, место сите да се обединат, тие се разделија меѓу себе, се поделија на 4, на 5 партии, 3 позначајни, нели Беса, Алијанса и Алтернатива, и се доведува во ситуација да ДУИ и СДСМ нив ги ротираат во власта, ги изрелативизираат, они се потрудија да пикнат некој функционер, да наплатат нешто и гледате како брзо си ги трошат кадрите. Тоа е нивна грешка и јас мислам дека е паметно во овој момент што еве една алтернатива и една Беса се повлекоа кон опозицијскиот условно речено блок, иако и они лутат, не знаат каде се. А непријатно изненадено од Алијанса, што фактички направи да живее ова дисфункционална влада, само за да во еден краток период наплати. Јас не знам кои им се очекувања, да предпоставувам дека е притисок внатрешен на премногу долго опозицијски живот, но видете, тогаш кога е најтешко, барем во политиката, правилото вели издржете, ќе биди. Вака тие, мислам дека тој рейтинг што го има си го нарушија. Мислам дека сака да ги искористат тие 8 пратеници што ги имаат, затоа што мислам дека и самите не веруваат дека на наредни избори толку ќе освојат. Да, мислам дека не се свесни дека на крај ќе одработат за ДУИ, меѓутоа тоа ќе им покажат бројките на изборите кога и да се случат. Да го завршиме
овој дел од разговорот за коридорите 8 и 10Д, предлагам да одиме на реклами, па ќе продолжиме со уставните измени. Се враќаме веднаш по рекламите. Добре дојавте назад, за или против на Алфа. Мои вечерашни гости се Александар Ристевски и Благојче Атанасовски. Продолжуваме со втората тема уставни измени. Познати се имињата на членовите на работната група која што ќе треба да работи на текстот на уставните измени. Колкаво ќе биде значењето на нивната работа со оглед на тоа што прво, во парламентот нема двотретинско мнозинство кое што ќе каже да за уставни измени, на страна што опозицијата ниту учествува во овој процес. Апсолутно минорно. Мислам дека тоа повеќе ќе биде само правење на еден вид на политички фолклор пред јавноста, одошто да има реален инпут. Мислам дека дури и тие луѓе под наводници би биле злоупотребени доколку учествуваат во тие работни групи, го дадат своето експертско знаење и мислење, бидејќи стварно станува збор за наши услови, да кажем, за македонски услови од правно-политиколошката мисла експерти од уставното право, но доколку ние немаме обезбедено двотретинско потребно мнозинство за отварање на уставот, а во моментот како што гледаме дефинитивно такво обезбедено двотретинско мнозинство немаме, мислам дека тие експерти џабе би учествувале во таква предметна расправа на група за подготвување на уставните амандмани со кои треба нели да се внесат бугарите, па хрватите, црногорците и евреите, но мислам дека сето тоа се прави во насока на тоа што роковите се веќе немилосрдни за владеачката партија, со тоа што владеачката партија од минатата година со потпишувањето на францускиот предлог со кој услов без кој не се може нели да се отпочнат преговорите со Европската унија беше вметнувањето на бугарите, си превзема за обврска самата, изгласувајќи во собранието дека со завршување на скрининг процесот кон крајот на оваа година, бугарите ќе бидат вметнати како услов без кој не се може за Македонија да го почне првото поглавје и да ги отвори преговорите со Европската унија, и знаеме како одат тие уставни измени. Процедурата трае од неколку месеци на отварање на уставот до затварање, и поради тоа мислам дека власта ги прави овие експертски работни групи, бидејќи дефинитивно временските рокови ја притискаат за да го направи тоа. Мислам дека, како што следев, во мај ќе треба веќе да се отвори уставот, но мислам дека доколку во мај при отварање на уставот ние видиме дека немаме потребно двотретинско мнозинство за отварање на самиот устав, тогаш ќе стане јасно дека целата работа е изјаловена, односно дека и тие експертски групи со представниците од професорите од факултетите, па дури од политичките партии кои ги номинираа своите представници во тие работни групи, ќе биде едноставно џабе потрошено залудно време, но ќе следиме ситуацијата каква ќе биде. Мислам дека сето тоа се прави во насока на притисок на владеачкото мнозинство кон опозицијата, и ја гледаме реториката постојано дека владеачката партија вели дека опозицијата е против НАТО и против Европската унија. Дури таква реторика мислам дека и премиерот кажа тој што не го поддржува инфраструктурниот проект коридорот 8 и 10 и тоа е против Западен. И сакам да кажам дека сето тоа се оди во една насока на зголемување на притисокот врз опозицијата, очекувајќи дека опозицијата на некој начин ќе попушти, условно кажано, и дека ќе се вклучи во уставните измени, односно политички да се изразам со спортска реторика, власта сака да ја префрли топката сега во нозете на опозицијата, односно власта да се испере дека ете таа ги завршува своите превземени обврски пред меѓународната заедница, како што се согласила минатата година со францускиот предлог, но да ја представи опозицијата дека таа ќе биде кочничар кон европскиот пат на Македонија, и мислам дека сето тоа оди во доменот на логиката на владеачките партии, затоа се отпочнаа тие работни групи за да власта прикаже едноставно пред јавноста слика и приказ дека уставните измени ќе се случат, односно ние одиме согласно законско утврдените рокови, но како што и вие напоменавте,
опозицијата е кристално јасна и директна дека нема да учествува во изгласување на уставните измени и делумно тоа се виде со тоа што гледаме дека нема ни еден представник од опозицијата во работните групи. Мислам дека таа е логиката, доколку вие немате представник, нема ни да учествувате, но ќе видиме во наредните неколку месеци, односно за не повеќе од 40-50 дена која ќе биде целата политичка разрешница. Александар, се прави ли да се поедностават, еве да речем, дури да се банализираат работите со уставните имени? Пред неколку дена Пендаровски имаше телевизиско интервју, па вели тоа е едноставно. Бугарите треба да се внесат на 3 места во уставот и отприлика тоа би било тоа. Отворање, именување на устав е премногу сериозна работа, па дури и за Македонија, или дури за Македонија. Или да, еве, примерот со Бујер Османи, тоа били бугарите се веќе во уставот, само треба да се именуваат. Земам една длабока воздишка, затоа што поготово за ликот кој во оваа држава се нарекува претседател на држава, кој мислам дека долгорочно ќе биде запомнет најмногу според неговите гафови, според неговите испади, според неговите не можам да го протолкувам човекот, толку долго се трудеше да стигне до таа позиција што на вистина од денешна гледна точка и немам впечаток, јас се срамам од него дека ми е претседател на држава, не само ради политички различни видувања на нештата, туку и поради неговото однесување како претседател на држава. Мислам дека се начинот на кој ги манифестира своите ставови не доликува на еден претседател на држава и за некои претходници ние не сме имале многу претседатели на државата, вкупно 5 мина. Не знам, дефинитивно според мене најлошиот, така да одбивам да го коментирам подлабоко во врска со уставните измени. Уставните измени каде всушност доаѓа, каде нагласува проблемот. Ниту една од другите народи, да кажеме, не е проблематична. Кај бугарите е проблематично едно друго нешто многу битно, што бугарската држава го негира постоењето на македонскиот народ. Кога вие во сопствената држава го негирате тој народ, како очекувате да бидете ставени на равноправен однос и равноправна основа заедно со останатите? Самиот муабет со издавање на државјанства, 80, 100.000, 120, колку и да се, временски се испостави дека кај нас во голема мера терминот бугарин или изјаснување како бугарин е личен интерес или неретко професија. Значи не е етничка припадност, ниту пак наклоност кон таа држава. Второ, гледате задниве неколку дена што се случува и мислам дека дали беше Геровски или не знам кој пишуваше за тоа, дека барањето од нивна страна е да овде бидат напишани како македонски бугари. Да. Па ние не ги пишуваме во уставот македонски албанци, македонски црногорци, македонски хрвати. Значи, тоа е некоја преодна форма за релативизирање не на бугарското, него за релативизирање на македонското. Тука настанува проблемот. Самата Бугарија има 16 чинам, ако не грешам, пресуди за давање основни човекови права. Ние со Благојче го разговаравме тој во една друга емисија, во едно друго студио, околу тоа како нив им функционира уставот, граѓански, сите еднакви. Но сепак да бидеме искрени. Во Бугарија има огромно ромско малцинство. Огромно малцинство кое дали роми, дали бугари па се декларираат како турци. Имате и евреи, имате еден куп други луѓе. Можеби не се наведени уставно, но никој општествено не ги оспорува. Македонците се оспорени. И таму кога ќе се каже македонец, се смета бугарин. Значи самото споменување на македонец се сваќа во контекст на Бугарија, на самата држава. Самото издвојување на македонецот како засебен народ општествено е сатанизиран. Тоа е проблемот. Ние се уште ги немаме изгладено односите и ова условно речено уцена за пристап на преговори, каде што билатерален однос помеѓу две држави стана услов за забочување на преговори и каде што нивните високи државни представници велат: не се секирајте, тие дури да влезат во Европска унија, ние ќе ги блокираме на уште еден куп места. Каде што велат дека јас јавно гледам нивни медиуми, гледам што изјавуваат и на крајот на криштата тие немаат политичка влада веќе 2,5 години
И во период кога немаат политичка влада, кога имаат условно речено експертска или стручна влада, и тие представници на државата, таа матрица и таа реторика не ја менуваат. Значи, ние гледаме дека кај нив не е проблемот која политичка партија ќе дојде. Дали Костадин Костадинов, дали ќе дојде повторно ГЕРБ, дали ќе дојде доскорешниот премиер, како се вика? Кирил Петков. Значи веќе не еве ги нема ВМРО БНД во политичкиот диапазон, веќе стануваат маргинални. Едно време се крена, ги снема. Вие гледајте ги представниците кои се на администрацијата на државата се држат до тој став. И ние мораме, доколку дозволиме тоа да се случи со вметнување на другите, јас сметам дека некаква форма на преодно решение е токму тоа што се бара и што пишував неодамна, хрватски предлог. Нели, нас и европејците ни рекоа по пат на хрватскиот услов, но тука има еден битен проблем. Тогаш албанците кај нас... Кој албанец во Македонија се согласи на тоа? Извинете, доволно е време македонецот во Македонија правеше отстапки 30 години. Како што јас пишував, последно реков, време и некој друг да направи, штом таа агенда е битна на сите и штом албанскиот народ, кој е дел од македонската држава, толку многу силно сака да влезе во Европа, супер, време е да се направи отстапка, за да сите на тој принцип влезиме во Европска унија. Така да, еве, според мене, тој предлог кој опозицијата го даде, за мене како Александар Ристевски, е прифатлив, но на тој начин. Но сме свесни дека актуелните 25, 28, 30 кои варираат пратеници, македонски албанци, прашање дали ќе го поддржат. Значи времето е остапката, знаете како, малку е тешко кога отстапка цело време прави еден. Еви во приватниот живот, еве во вашето семејство, во вашето друштво, во вашето обкружување. Дали сака да вие цел живот се вие да правите отстапки? После одредено време настанува фрустрација. И токму ради тоа актуелната власт, колку сака нека притиска, колку сака нека ВМРО ДПМН и останатите, не е само ВМРО ДПМН, да не заборавиме, тука и Левица со пратеници, тука и Павле Трајанов и некои други кои се дел од мнозинството, кои нема да гласаат. Нема да гласаат затоа што ќе бидат ем политички мртви, ем општествено премногу отстапки се направени во изминатиот период и ова мислам дека е една точка позади која нема враќање. Токму затоа во дадената ситуација решението е или ваков предлог и ваква техника, каде што ќе мораат албанските политички партии да се произнесат дали Европа им е толку битна, па кога ќе се прават измени шминки, да покажат и они прашање на разбирање на отстапка, или пак прашање да се оди на ново мерење на поддршката од страна на народот, да се излези на едни предвремени парламентарни избори и самиот резултат на истите ќе покаже кој е став на народот. Затоа што премногу беше населението во оваа држава силувано од лоши одлуки на политичари кои едно кажуваа пред избори, а после тоа донесуваа други одлуки. Актуелната опозиција ВМРО ДПМН плати на вистина голема цена во задните 7-8 години и со пребегани пратеници, и со судски прогон, и со се, каде што некојаш можеби за нешто било издржано, за нешто не, ќе видиме, тоа времето ќе покажи, но плати голем цех во време кога таа партија на изборите кои ги изгуби, имаше 450.000 гласа. Ние на претходните избори, актуелната власт која води државата има 300 и нешто илјади. Таа структура која беше симната од власт, беше симната со 450.000 гласа. Така да времето ќе си покаже, а мислам дека ова сега што се тера нема да оди никаде и мислам дека само се губи време. Министерот за надворешни работи на Бугарија Милков неодамна пројави амбиции Бугарија да стане дел од овој процес на уставни измени кои што Македонија треба или некој посакува да ги направи, што е заправо беше одбиен. Но можеме ли да се извлечеме од опасноста Бугарија сепак да се вмешава во процесот со оглед на тоа што она што ќе го сработи работата група еден ден сепак треба да биде објавено? Тоа е неверојатна дрскост, неверојатна инфантилност, и повторно Бугарија на некој начин да не рецензира. Неверојатна инфантилност од страна на еден макар и технички министер за надворешни работи, но тоа е сепак
највисокиот представник во моментот на држава која е членка на Европската унија и на НАТО, така дрско и безочно да се вмеша инфлагранти во внатрешните работи на суверена и независна држава. Мислам дека тоа го покажува едноставно односот подценувачки на Бугарија и бугарското општество и целокупната бугарска политичка елита кон Македонија како држава, а од друга страна тие велат дека Македонија еден ден треба да ни биде партнер во самата Европска унија и сојузник, бидејќи де факто ние сме сојузници и партнери во друга воено-политичка алијанса, тоа е НАТО алијансата, а се меша директно дрско во внатрешните работи на Македонија. Јас многу пати низ годините, особено кога под наводници искресна овој ирационален, ја го велев и антицивилизацијски, антиевропски проблем, фиктивен, да речем, во бугарските глави од официализирањето на ветото од официјална Софија, кое за волја на вистината беше ставено од владачкиот двоец Борисов Каракачанов, велев дека ситуацијата е дотолку комплексна за нас како држава, бидејќи ние во изминативе 30 години практично од нашата независност за ниту едно суштинско, круцијално, важно, најважно државно, национално, политичко, македонско, да речам, прашање. Прво беше прашањето за оспорување на нашето уставно име од страна на јужниот сосед, сега е проблемот од оспорување на нашиот идентитет, јазик, култура, нација, самобитност, како сакате, од страна на источниот сосед. Ние немавме внатрешно политички, би рекол и внатрешно етнички македонски консензус преку кој прво ќе ги дефинираме, второ ќе ги бетонираме и трето ќе ги исцртаме тие така наречени државни црвени линии, како што грчката држава го направи тоа внатре политички, без разлика дали политичките партии се менуваа на власт Нова демократија и ПАСОК, па дури и доаѓањето на Сириза на Алексис Ципрас, каде што се оконча 3 деценискиот грчко-македонски спор, но се оконча со претходен мирас, условно кажано, од политичката влада на Костас Карамалис, кога создадоа внатрешен политички консензус дека само за Грција е прифатливо решението ерга омнес со географска сложена одредници. Тоа грците го добија бидејќи внатре во политичката елита тоа има усогласено консензус. Ова што го зборам и што го кажа соговорникот Александар, го направија бугарите преку нивното народно собрание, кога преку меморандум ги исцртаа нивните црвени линии. Тогаш не постоеше партијата на Кирил Петков, продолжуваме со промените, не постоеше парламентарна, не беше партијата на Костадин Костадинов, која е ултра националист, да речеме дури со профашистички идеи, не постоеше партијата и на Слави Трифунов, но сите тие политички партии кои се појавиле на политичката сцена, едноставно како Библија име тој меморандум во однос на кој политичките партии и самото Народно собрание на Бугарија ги дефинирало црвените линии на Бугарија во однос на така нареченото македонско национално прашање. Затоа и бугарите и грците, условно кажано, победуваа на надворешен план, бидејќи тие имаа внатре политички консензус, унисонен државен став. Ние како држава 30 години едноставно удутаме, за жал политичките елити кај нас не најдоа заеднички именител, најмал заеднички содржател околу тие прашања да се согласат. На страна ние можеме да имаме секакви разлики, зборам од левица, од десница, од етнички македонски партии, од етнички албански, и тие се партии кои учествуваат во собранието и дел од власта, и тие мора да бидат заинтересирани за државните работи на Македонија, не да си земаат дека ова е проблем на етничките македонци со Бугарија или на етничките македонци со Грција. Бујар Османи е министар за надворешни работи на Македонија, мора проактивно да учествува во тој проблем. Значи, ние како држава едноставно, дефинитивно учествувавме во една 3-децениска политичка какафонија со меѓусебно обвинување кој е предавник, кој е патриот или кој, не знам, ја води добро државата и кој не. Во секоја нормална држава која си ги заштитува интересите, државни и национални, вие имате политичка пресметка на идеолошка основа, во однос на еден проектов. Ако сакате во однос на образование, култура, здравство, за се може вие да се обвинувате, но кога ќе станат збор за круцијалните, суштински, најголеми национални интереси, тогаш мислам треба да седнете, едноставно ние сме сите македонци, и да
изгласаме заеднички унисонен став. Тоа ние не го направивме, за жал дојдовме до невиден ќорсокак и ја тука многу пати ја обвинував самата Европска унија. Значи, самата Европска унија со незиното толерирање, со незиниот беневолентен став прво према Грција, па сега и према Бугарија, едноставно ги урна сите надежи на македонските граѓани за европерспектива на Македонија, за чувство дека Македонија еден ден ќе стане членка на Европската унија и затоа резултатите на истражувањето на јавното мислење се дека македонските граѓани и особено етничките македонци се се повеќе евроскептици и тоа е многу логично бидејќи ние дефинитивно 30 години ни се поставуваат услови кои го задираат националното чувство на македонците во однос на менување на името, проблематизирање на јазикот, на историјата, заобиколувајќи ги копенхашките критериуми кои важат за сите преостанати земји од источна и од кандидати претходно кои се сега членки на Европската унија, кои ги исполнувале формално правните копенхашки критериуми со кои треба да станете полноправен член на Европската унија. За Македонија еден ден ако ги отвори преговорите ќе важат и тие 36 поглавја кои мора дефинитивно да ги отвориме и затвориме, но и се поставија уште ненормални, ја ги велев, и антиевропски, антицивилизацијски услови. Така што ова што го зборувам како едно сиже е одговор на тоа како ние дојдовме до ќорсокакот. Вината е, гледам, едноставно во немањето консензус на нашите политички елити и во изминативе 30 години, зборувам, не сега, и апсолутно на толерирањето на Европската унија кон злоупотреба на механизмот на правото на инструментот на вето. Бидејќи апсолутно прво Грција, второ Бугарија беа балкански земји членки кои дефинитивно тотално го злоупотреба инструментот вето и тоа апсолутно го злоупотребија врз грбот на Македонија во двата случаи. Имаме уште 3 до 4 минути, би ве замолил двајцата за ми дадовте вове за едно прашање, тоа е една теза што честопати прашање сам себе си го поставувам, меѓутоа јавно го немам поставено. Еве на пример за потребите на Преспанскиот договор. Разговаравме, преговаравме со Грција за нашите уставни измени. За потребите на влез во Европската унија постапуваме по, еве да речем грубо, може би под налог на Бугарија, по барање на Бугарија. Има ли нешто, имате ли впечаток дека нешто не е во ред со нас како држава? Јас имам впечаток дека во одредени геостратешки, геополитички планови на големите играчи искреирани уште пред 100 кусур години и при измените, при распадот на поранешна Југославија и рушење на источниот систем Варшавски договор и распад на државите кон крајот на 80-тите, почетокот на 90-тите, мислам дека сме ние како во филмот, кажете го, Близнаци, каде што покрај Арнолд Шварценегер се роди и Дени Девито. Ние сме непланираното дете кој можеби никој не го очекуваше, а истовремено ние излеговме, тоа се одвоивме од таа држава на најмирољубив начин, со најевропски устав. Благојче како политиколог тоа најдобро го знае, дека само Македонија и Словенија беа признати од Бадинтеровата комисија, од иако таа Бадинтерова комисија на Роберт Бадинтер вели една работа, дури кај словенците имаше проблем затоа што словенците во одреден период на еден куп српско население кој им работеше таму долги години, цели 70-ти и 80-ти, не им даде државјанство и не им даде дозвола за престој, па се искомплицира, па и они се раселија. Ние тоа никогаш не го направивме. Ние според Роберт Бадинтер имавме чисто досие. Чисто досие. Се искомплицира работите понатаму. Еве сега, пошто немаме многу време, јас ќе финиширам со нешто што во 3-4 наврати го имам кажувано и ова мое пророштво јас се уште верувам, стојам зад него дека така ќе биде. Македонија, без оглед што прави, во догледно време и да почнат преговорите, членка на Европската унија нема да стане. Македонија или нема да влезе во Европска унија никогаш и ќе биде заглавена во некакви договори од типот на Западен Балкан, Отворен Балкан, безграничен пристап, или ќе влезе во Европската унија во пакет, заедно, можеби, ако ја истуркаат пред време Албанија, но заедно и со Србија, заедно со Босна, со Црна Гора и со Косово. Како што гледате, на Косово веќе му најавија визна либерализација. Мислам дека со тоа и притисокот комуникацијски и кон Македонија на косовското население, кое сега во моментот, видите, косовското население воопшто
и да има и да нема визи не претендира ни на шетање, ни на туризам, ни на било што кон Србија. Ги има колку толку во Црна Гора, поготово во оние први делови улци ни во близина, и генерално е насочено кон Албанија и кон Македонија. Јас колешка моја на работа баш тоа го имаше потенцирано, албанка, вели ние со визи од Косово, косоварите со визи, вика, го имат преплавено Банско и Грција. Рачунете, вика, сега како ќе биде кога ќе нема визи. Значи кога ќе се отпушта да можат да шетат, затоа што досега беа ограничени на Албанија и на Македонија. Очигледно Западот нема план, нема идеја како со Македонија и со остатокот од Западниот Балкан. Ние се туркаме, се форсираме, мислиме дека само со решавање на политичките проблеми ќе направиме нешто, а не правиме ништо. А од друга страна, како што еви вие спомнавте, и цела јавност, и цела меѓународна јавност вели, ние сме длабоко дисфункционална, ние сме длабоко корумпирана држава, ние сме држава со по 2, со по 3 директори, ние сме држава со заштитен етнички директор. Еден ваш, еден наш. Ние сме држава каде што имате економски директори. Ние сме држава, јас не знам како обстануваме, ние сме држава која задолжиме во задниве 5 години дупло, и то дупло сме задолжени само затоа што па порасна стандардот. Иначе ќе беше тродупло од претходно. Ние сме држава која живее на Карлушки, ние сме држава која можеше да нарани 20 милиони народ, а сега увезуваме овошје и зеленчук. Што повеќе да се каже? Јас не сум евроскептик, јас сум скептичен за тоа дека и оваа власт, и оваа европска гарнитура било што ќе придонесат за да Македонија и македонецот се почувствуваат дел од Европа, а од друга страна македонецот станува дел во Европа еден по еден. Еден по еден во Германија, во Швајцарија, во Австрија, таму станува. Но знаете што? Најголемите евроскептици и најголемите хейтери и најголемите борци за Македонија и за македонштината живеат на запад. Уклучите ги социјалните мрежи, уклучите кого срце го боли, што работи нешто испод чест, но за пристоен денар, за пристојно евро, во некоја држава која има стандард и се бори да си го нарани семејството и фамилијата и се бори за Македонија. Така да јас многу емотивно сваќам кога ќе земе некој наш политичар, дојди, врати се, бори се од тука. Тие луѓе отишле од зорт. Никој не отишол низ белиот свет, оти му е убаво. А овде како функционира оваа наша држава? Навистина е одвратно. Тоа. Ако може да завршим емисијата со една констатација или сублимат на сето ова што го рековте, имаше еден, нели, се поставивте прашање како воопшто обстојуваме со толкова задолженост и се мислиме дека вистинскиот одговор е ние сме држава феномен. Претпоставам дека и двајцата го знаете, вицот не е пристоен сега да го кажеме, меѓутоа тој одговор некако ми се набитнува за крај на емисијата. Почитувани, гледавте уште едно издание на емисијата За или против со моите вечерашни гости Александар Истевски, Благој Чатанасовски. Ви благодарам на двајцата што бевте дел од емисијата. Пријатно.